Светскиот ден на храната денес се одбележува под мотото "Рамо до рамо за подобра храна и подобра иднина", и во период кога таа е се поскапа и понедостапна. Зошто храната е толку скапа и недостапна? Зошто ти ја нема тука за тоа? А зошто е толку скапа? Скапа, што ме до нешто го нема и тоа што ќе го добиеме ние мора да биде скапо. А дали е според нашиот? плюс тоа, и плюс тоа многу ефтино зимат од струмичките пазари, од струмици, од било каде и тука препродават, там го земат 50 динар, тука 150 ни го дават. Нема многу за тој. Што нема многу? Па нема многу храна. А зошто е толку скапа? Да има повеќе ќе има. Сакат си така газдите. И тие што продават, и тие што зимат па препродават и тоа е. Отија нема. А зошто е нема? Па не се малку се произведува. Оти сакат да се збогатат трговците. Оти ако кошта 1 динар, они го продават 50 динара. Кај нас борбата за поевтина храна стегна фундаментален статус, бидејќи сиромаштија поради високите цени има се повеќе. Од синдикатот посочуваат дека храната не смее да биде толку голем проблем како што е сега. Храната е многу скапа, да се оди уште повеќе нагоре, платите остануваат на исто ниво и неслучајно ние како Сојуз на синдикати на Македонија бараме да се зголемат платите или да се субвенционира дел од маржите или да се субвенционира дел од оние неопходни артикли кои што се потребни за да преживеат на четвртно семејство, а веќе не е време во 21 век да зборуваме за преживување на нашите граѓани и работници. Освен проблемот со високите цени, паралелно голем е и проблемот со квалитетот на храната. Дали секогаш сте задоволни од квалитетна храна што се продава? Секој пат не. Па има некоја расипана многу храна. Земеш, однесеш дома, видиш скапани пиперките или патлиџани. И како ќе си задоволен? Не. Зошто? Некој пат е скапано што ќе купиш и го фрлаш. Некој пат е убаво. Ама ретко се случува убавото. Дали секогаш сте задоволни од квалитетот на храната што купувате? Па има и квалитет и нема квалитет. Задоволни сме, само да има човек пари. Квалитетот? Па мора да видиме за че нема поубаво. Ке викам и на таа, ама тоа добра. Македонија е земјоделска земја, но од пред 10 години увозот на храна постојано расте. Тоа се должи за тоа што немаме производство и во континуитет, значи нашето домашно производство опаѓа од следните причини. Значи главна причина ни е што ни старе населението, што работи земјоделие, втора причина ни е климатските промени и трета причина нема државата нема јасна стратегија во делот на производство на храна. Оваа година се одбележуваат 80 години откако во Канада е основана Организацијата на Обединетите нации за исхрана и земјоделство, позната како ФАО.